Почна да се гради помошниот плоштад во Пробиштип, кој се наоѓа во непосредна близина на Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче. Градоначалникот на општина Пробиштип Тони Тоневски на денешната пресконференција истакна дека средствата од 260.000 евра се обезбедени од фондовите на Европската Унија. 260.000 евра вкупно се одобрени, од кои што околу 200.000 евра ќе се искористат за уредување на овој простор кој што се наоѓа во централното градско подрачје, опфаќа околу 2300 метри квадратни површина, во која што еден дел ќе биде искористена за паркинг простор, околу 25 паркинг места, останатиот дел, околу 1400 метри квадратни, ќе биде искористен за помошен плоштад, односно ќе има еден мини амфитеатар во школскиот двор. Градоначалникот на општина Пробиштип Тоневски истакна дека во рамките на проектот предвидено е да се изградат пешачки патеки, фонтана, ќе се постави и урбана опрема и ќе биде холтикултурно уреден. На плоштадот ќе биде поставено и ново улично осветлување, а просторот кој што со години беше неуреден ќе добие современ лик.